Добро вечер. Централен дневник на регионалната телевизија О2, а во него ќе гледате. Протестираме против репресијата и притисоците од страна на специјалното јавно обвинителство врз медиумите и последниот атак со кој директно се врши прогон врз телевизија Нова. Охридскиот крај ги има сите услови за развој на агротуризмот. Македонската храна повторно на популярните светски интернет портали. Расте бројот на патници на македонските аеродроми. Лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски, има речиси двојна предност во однос на довербата кај граѓаните, споредено со претседателот на СДСМ Зоран Заев. Акција на МВР запсење на групата наркодилери од Арачиново прилепи Битола. Светска премиера на филмот Ghost in Shell во Токио. Одва ви пренесува дел од атмосферата. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Останете со нас, започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. ТВ Нова ја има нашата поддршка. Колегите да продолжат професионално да работат. Охрид нуди услови за развој на агротуризмот. Во Токио, светска премиера на Духот во школка. Одва телевизија ве пренесува дел од атмосферата. Протестираме против репресијата и притисоците од страна на СЈО врз медиумите и последниот атак со кој директно се врши прогон врз телевизија Нова и нејзиниот собственик. ТВ Нова ја има нашата поддршка да не подклекне и да продолжи со професионалното работење без разлика дали некому му се допаја уредувачката политика. Репресирани и прогонети, но слободни. Новинарството не е криминал. Притисокот врз медиумите мора да престане. Ваквите постапки на специјалното јавно обвинителство се директно погазување на демократијата и представуваат удар врз слободата на говор. Граѓаните имаат право да добиваат точни, проверени и навремени информации. Телевизија Нова се соочува со незаконски притисок од страна на специјалното јавно обвинителство кој не може да се протолкува никако поинаку, освен како обид за цензура и обид за замолкнување на слободните медиуми. Целта на поведената истрага и неоснованото барање за притвор против собственикот на ТВ Нова е обид за финансиска блокада на медиумот, преку која би се влијаело на нашата работа и би се обиделе да не замолкнат во нашите напори. Објективно да ја информираме јавноста за се што се случува, велат од ТВ Нова. Тие во редакцискиот коментар додаваат. Членот 10 од Европската конвенција за човекови права е јасен. Секој човек има право на слобода на изразување. Ова право ги опфаќа слободата на мислење и слободата на примање и пренесување информации или идеи, без мешање на јавната власт и без оглед на границите. Овој член не ги спречува државите на предпријатијата за радио, филм и телевизија да им наметнуваат режим на дозволи за работа. Слободата на медиумите е основа на секоја демократија. Правото на граѓаните да добијат точна, проверена и навремена информација е неприкосновено за секоја демократска земја. Тоа што го прави специјалното јавно обвинителство во моментов е сериозно погазување на демократијата и ограничување на слободата на медиумите. Денес на удар на СЈО е ТВ Нова, а утре на ваков удар може да биде било кој медиум. Почитувани колеги, затоа ни е потребна вашата солидарност и вашата поддршка. ТВ Нова може да биде репресирана и прогонувана, но ќе остане слободна, објективна и на страна на граѓаните, се вели во редакцискиот коментар од Телевизија Нова. Се поголем е бројот на туристи кои бараат домашна атмосфера, нетрадиционални туристички услуги и селски амбиент, а Македонија и Охрид ги имаат сите потребни услови за тоа. Една од ваквите алтернативни форми на туризам е агротуризмот, каде се нуди угостителство на фарми на село. Борчо Стојановски од Еколошкото друштво Грашница смета дека Охридскиот крај ги има сите потребни услови за развој на овој вид туризам, кој се повеќе го привлекува вниманието на странските туристи, кои, како што вели Стојановски, не прашуваат за цена.
Охридскиот крај со големиот број на села, со благите климатски услови, со богатството на шуми, извонредните пейсажни вредности на релјефот, богатата хидрографија, традиционалната гастрономска понуда, има голем потенцијал за развој на агротуризмот, но потребно е да се работи на негова промоција и привлекување туристи, вели Борче Стојановски од Еколошкото друштво Грашница. Стојановски за пример ја зема Хрватска, каде што овој вид на туризам е веќе влезен во понудата на туристичките агенции. Овој тип на туризам е посебно атрактивен за странските туристи кои можат да берат овошје и зеленчук, да јаваат коњи, да пробуваат мед, да учат за виното. Секоја фарма обично нуди посебно и незаборавно искуство за цели семејства, додава Стојановски. Туристите доваѓаат не на плажа, не на езеро, туку доваѓаат на имотот. Кај ранчерите, да кажеме, тоа се изразува малку по-модерно, и буквално тие се ангажирани на имотот на газдата, во пакет, значи од спиење па до вечера тука, и се активираат во работа на имотот. Дали е тоа на черешните, дали е во бербата, дали е во режењето, дали во други фази на земјоделието. Така да се остварат можности да се работно ангажираат, да платат. Значи, тие не мислам, имам информација дека таквите туристи не прашуваат за цена, просто бараат такви можности. Овој концепт, појаснува Стојановски, освен стандардните земјоделски производи, на посетителите им нуди можност да пробаат традиционална храна подготвена од органски производи, како и да се запознаат со историјата на местото кое го посетуваат. И тука е со дополното тоа сето, значи активност на самите земјоделски стопанства, кај поединци или во задругата, и дополнително со туристичките агенции, други содржини во смисла на организирање на разни ручеци со наша автохтона здрава храна, храна од овдека, од самите производители, посета на одредени локалитети по тие селски руарни средини и така натак. Препознавајќи го потенцијалот посебно за развој на руралниот туризам во кој спаѓа и агротуризмот, владата преку финансиската поддршка на секторот за рурален развој и основање агенција за финансиска поддршка на руралниот развој и агенција за промоција и поддршка на туризмот даде системска поддршка за развој на руралниот туризам. Македонската храна повторно на популярните светски интернет портали. Овој пат во Интерпит Травел, која опишува Македонија како земја на питите, страста и изобилството. Пробајте боза, ракија и вино, пинџур, макало, биено сирење и шкембе чорба. Научете како се прават традиционални домашни пецива, наведува Интерпит Травел во написот «Македонија земја на питите, страста и изобилството». Авторите на оваа своевинна репортажа најпрво го пренесуваат искуството од престојот во Маврово, изборуваат за превкусните тиганици што домакините им ги подготвиле за доручек. Воодушевени се и од мармаладот од сливи, ајварот, црвениот вранец. Кога ќе седнете на софра, веднаш ви станува јасна поврзаноста на македонската кујна со земјоделството и локалното население. Пребогата е со зеленчук, најразлични бои и вкусови, но иако состојките во храната се типични за поднебието, таа е микс од влијанијата на Балканот, Европа, Средниот Исток и Медитеранот, стои во написот. Споделени се и гастродоживувањата од посетата на Охрид, Јанче, како и од пчеларникот во Дихово. Зачудувачки и во исто време охрабрувачки е фактот колку и каква се храна може да се произведува, забележуваат авторите во разговорите со своите домакини. Тие си заминали од Македонија со тегла ајвар, традиционално сирење и мало шише ракија. И така, додека уживате во преубавото чувство што со себе сте понеле дел од Македонија, ви станува јасно без што не смеете да се вратите следниот пат, без чифт по широки еластични панталони, заклучуваат авторите. Расте бројот на патници на македонските аеродроми. ТАФ Македонија ги објави новите податоци. За два месеца низ Александар Велики во Скопје и Свети Апостол Павле во Охрид минале 238.180 патници, што представува раст од 9%. Овие бројки значат дека домашните аеродроми ја продолжуваат успешната приказна. Со ефтините летови и новите дестинации се очекува да се натврли ланскиот рекорд, кога беа превезени вкупно 1,8 милиони патници. Очекувањата за поголем број патници годинава се подгреани од влезот на нови оператори и од проширувањето на лепезата достапни дестинации. Летната сезона носи голема раздвиженост на Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле. Почнуваат летовите кон полските градови Варшава и Катовице,
А тука се и врските кон Брисел, Израел, Белград. Охрид ќе се обиде да ја натврли ланската година, кога постигна неверојатен раст на бројот на превезени патници од цели 39,2% на годишно ниво. Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски има речиси двојна предност во однос на довербата кај граѓаните, споредено со претседателот на СДСМ Зоран Заев, покажува најновата анкета на ИПИС. Анкетата на овој институт покажала дека високи 81,8% од граѓаните се против двојазичност на цела територија на Македонија, додека протестите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија ги поддржуваат 51% од испитаниците, во кои влегуваат и етничките македонци и етничките албанци. Најголема доверба од политичарите во моментов граѓаните имаат во лидерот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски од 26%. Неговата предност е двојно поголема од онаа на претседателот на СДСМ Зоран Заев, за кого се определиле 13,5% од испитаниците. После нив следуваат Али Ахмети од ДУИ со 4,5%, претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов со 3% и Билал Касами од БЕСА со 1,1%. Високи 31% од испитаниците одговориле дека нема доверба во ниту еден политичар, додека 2% навеле други лидери. На прашањето дали лично би прифатиле двојазичност на цела територија на Македонија, дури 81,8% од анкетираните одговориле негативно. 12,2% сметаат дека тоа е прифатливо, а 6% рекле не знам. Граѓаните не ја прифаќаат и платформата на етничките албански партии со цел да се избере нова влада на чело со Зоран Заев. Високи 72,5% одговориле децидно не на ова прашање. 54,1% од испитаниците сметаат дека прифаќањето на платформата на албанците и двојазичноста ќе биде вовет во бинационална држава, поголеми поделби и федерализација наспрема 23,8% од испитаниците кои изјавиле дека тоа нема да смени ништо, туку само ќе се унапредат правата на албанците. 52,2% од анкетираните понудата на Груевски целосно да ја поддржи владата на СДСМ доколку не ја прифатат платформата на албанците ја сметаат за искрена, додека двојно помалку, односно 26,3% од анкетираните сметаат дека тоа е само обид да се наруши коалицијата меѓу СДСМ и ДУИ. Во однос на протестите на иницијативата за заедничка Македонија, на ниво на вкупен број испитаници, поддршка дале 51% испитаници, 34,1% од неги поддржуваат, а 14,9% немаат став. Одвоени по етникуми, резултатите од анкетата покажуваат дека 60% од етничките македонци и даваат поддршка на граѓанската иницијатива, додека 58% од албанците не ја поддржуваат. Анкетата на ИПИС е спроведена во периодот помеѓу 10 и 13 март 2017 година на 1100 полнолетни испитаници на ниво на Република Македонија. Ке понудиме документ за излез од кризата и зачувување на унитарноста на државата, изјави лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски во гостувањето во Дневникот на Канал 5. Првата понуда, како што нагласи Груевски, е брзи парламентарни избори заедно со локалните, додека втората понуда е 51 пратеник од ВМРО ДПМН да гласаат за тој да биде премиер, сите министри да бидат од СДСМ и да има малцинска влада, а Заев да се откаже од албанската платформа со која се руши унитарниот карактер на Македонија. Ние понудивме две решенија. Едното е брзи предвремени парламентарни избори заедно со локалните. Значи нема посебен трошок да има, ниту посебно време што ќе се загуби за избори, затоа што тоа време за локални избори и онака мора да го има бидејќи се редовни локални избори, кои што мора да се одржат секој 4 години. На една од анкетите кои што ги направивме, над 70% од граѓаните македонци, што се со македонска националност, ценат дека треба да се оди на предвремени, брзи избори. Само 12 или 13% се против тоа. Тоа значи дека и многу од луѓето што го подржуваат СДСМ се за предвремени избори. Втората работа, втората понуда што ние дадовме е понуда доколку Заев го донесат албанските партии на позиција, на власт. Ние му нудиме да
сите пратеници на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија. Тоа е 51 пратеник. Да гласаат за неговата влада, да тој стане премиер. Сите министри во владата да бидат само од СДСМ и ниту еден од ВМРО ДПМНЕ. ВМРО ДПМНЕ и коалицијата да одат во опозиција, а да му ја подржат владата, тоа е концепт на малцинска влада. Некои луѓе се збуните околу тоа што е малцинска влада. Да. Малцинска влада значи сите пратеници на мнозинството на ВМРО ДПМНЕ да ја подржат владата на поразениот. Значи ВМРО да отиде во опозиција и да му ги даде на располагање пратениците 51 и 49, што тој ги има 100 вкупно пратеници, за да ја спроведува неговата програма. Иако ние имаме многу забелешки на таа програма и мислиме дека таа ништо добро нема да донесе на Македонија. Но се со цел да се спречи разнебитувањето на државата, да се спречи воведувањето на бинационалност, растурањето на граѓанскиот концепт на Македонија, да се спречи решение за името по грчки терк, и на исти начин решение за идентитетот на македонците. Да се откаже од тие работи, да се откаже од платформата. Заради таа цел, ние сме подготвени, се уште важи понудата. Да искористи понудата и да биде премиер и партија на власт со сите министри и директори од СДСМ и само од СДСМ, а ВМРО ДПМНЕ доди во коалиција и кажавме дека сме подготвени дури и за лична жртва. Со цел сузбивање на организирани криминални групи за улично дилерство на дрога, Министерството за внатрешни работи во петокот 17.3. по претходно изготвен план за преземање на мерки и активности во рамки на оперативното истражување мрежа, изврши претреси на повеќе локации и тоа во Прилеп, Битола и Скопје, при што сузбиена е организирана криминална група која на национално ниво се занимавала со продажба на наркотични дроги, а при реализацијата на случајот запленети се околу 700 грама хероин, 250 грама кокаин, помеѓу 8 и 10 килограми марихуана, 570 таблети екстази. Од слобода се лишени 6 лица, додека 2 лица во моментов не се достапни на органите на прогонот и по истите интензивно се трага. До основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесена е кривична пријава против 7 лица за сторено кривично дело невластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Едно лице ќе биде пријавено и за сторено кривично дело недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи. Лицата се изнесени пред судија на претходна постапка, при што за 5 лица е одредена мерка притвор во трајање 30 дена и за едно лице е одредена мерка домашен притвор. Имено по спроведена истрага утврдено е дека лицето ДВ од Прилеп организатор на криминалната група, која подолг временски период е инволвирана во продажба на хероин и марихуана на подрачјето на Прилеп и Битола со цел стекнување на противправна имотна кор. ДВ создал своја мрежа на соработници во која што секој од членовите извршувал конкретна криминална активност. Тој вршил набавка на дрога од лицето НХ и ЕЗ, двајцата од Скопје, кои дрогата ја транспортирале до Прилеп. Дел од набавената дрога ДВ ја плаќал со парични средства, во неколку наврати направена е замена за дрога за патничко моторно возило и моторцикли. По набавката на дрога ДВ истата ја предавал на лицето МК од Прилеп и ИТ од Битола, кои биле задолжени за чување, мешање и препакување на дрогата, откаде што исто така спакуваната дрога по претходен договор ДВ ја превземал и доставувал до лицето ФП од Прилеп и МС од Битола, кои биле задолжени за неизина понатамошна препродажба. Исто така, по инструкции на ДВ, во неколку набрати и самите дилери ја превземале дрогата од горе наведените лица, задолжени за чување, мешање и препакување. Петокот и саботата, по наредба на судија на претходна постапка, извршени се претреси на подрачјето на Прилеп, Битола и Скопје, при што кај лицето ФП во Прилеп пронајдено е едно поголемо полиетиленско пакување, во кое што имало повеќе помали пакувања исполнети со прашкаста материја во кафена боја хероин, додека кај родителите на лицето ВВ и на сопрега на ДВ е пронајдена и дигитална вага. Вчера пак, при извршен претрес во Скопје кај лицето НХ пронајдени се 2 телефонски апарати, 9 држачи за SIM со и без карта, тички пластично кутивче со бела материја, едно полиетиленско пакување со бела прашкаста материја, 8 куршуми од калибар 7,65 потоа 50 евра и 158.900 денари во различни апоени, 3 патнички моторни возила.
Купопродажни договори, клучеви, собраќени дозволи. Кај лицето е за при претрес пронајдени околу 700 грама хероин, 250 грама кокаин, 8 до 10 килограми марихуана, 570 таблети екстази, 3 телефонски апарати, 2 дигитални ваги, со остатоци сума пари 19.000 денари. Имено при превземање на оперативно-тактички мерки, при претрес кај ЕЗ во дворот пронајдена е пластична канта закопана во земја, во која што бил сместен хероинот, кокаинот, новчаник за појас во кој што имало 50 екстази, прашкаста материја со кафена боја хероин, 50 екстази и дигитална вага. Кучиња нападна жена во Велгошти. Нападот се случил на 17 март во раните утрински часови, кога жената се движела пеш по улица во селото, при што била нападната од чопор кучиња. Жената била соборена на земја со канџите изгребана по телото и била искината облеката. Како што информираат од СВР Охрид, кучињата се појавиле од дворна куќа покрај патот, кои биле чувани без надзор. Инаку денеска околу 13 часот на Карил почина 4-годишното момче од Кичевското село Бачишта, кое пред 3 дена беше нападнато и буквално растргнато од глутница кучиња. Детето беше на апарати за дишење и 3 дена колку што поминало на скопските клиники, било во критична и животозагрозувачка состојба. На 16-ти овој месец, по нападот од глутница кучиња било несено во болницата во Кичево, каде поради сериозноста на повредите, детето итно било префрлено во ургентниот центар во Скопје. На скопските клиники било примено во тежок хеморагичен шок. Било распарчено од кучињата, со искинат стомак, тешки повреди и скршеници на черепот и грандниот кош. Операцијата траела повеќе од 4 часа и лекарите морале да го извадат едниот бубрек, како и слезинката. Од медицинскиот персонал на ургентен велат дека не паметат ваков случај на повреден од кучиња. Светска премиера на филмот Ghost in Shell во Токио. Благодарение на нашиот постојан соработник кој живее и работи во Токио, охриѓанецот Адриан Битрак, регионалната телевизија О2 ви пренесува дел од атмосферата од Црвениот килим и светската премиера на филмот. Светска премиера на филмот Ghost in Shell или Духот во школката во Токио. Регионалната телевизија О2, благодарение на нашиот соработник кој живее и работи во Токио, Јапонија, ви пренесуваме дел од атмосферата од оваа премиера. Главната улога во филмот ја игра Скарлет Јохансон, актерката со светска слава. Иако е под стрес поради семејните проблеми, тоа не го покажа во средата на вечер на 16 март, кога во Токио се одржа светската премиера на филмот. Јохансон, благодарение на незината убавина и неверојатна фигура, блескаше во фустан мастило боја со длабоко деколте, преклопен со тоа што се добива впечаток дека половина е од друг фустан со долг ракав и нивоа на долната половина. За да изгледот биде комплетен, како што сме навикнати да ја гледаме, Јохансон носеше долги обетки и мали златни додатоци. За Скарлет Јохансон во живо можам да кажам дека зрачи со голема холивудска харизма, што секој би сакал тоа да го почувствува во нејзино присуство. Таа и покрај нејзината светска слава сепак ја задржа друштвеноста и комуникацијата со нејзините обожаватели кои ги има во огромен број. Вели охриѓанецот Адриан Битрак, кој редовно ги следи светските премиери во Токио. Исто така не би ја изоставил французинката Жулиет Бинош, која покрај годините изгледа совршено секси и елегантно и една од омилените кај азиските обожаватели. Јапонскиот глумец пак Такеши Китано, кој глуми во овој филм, исто така беше звезда на овој ивент, а иначе интернационално еден од најпознатите режисери на јакуза филмови. Вели Битрак за регионалната телевизија О2. Дух во школката ја доживеа светската премиера пред 3 дена. Покрај Скарлет Јохансон во филмот играат звездите Такеши Китано, Майкл Пит и Жулиет Бинош. Двете водечки екипи во првата машка ракометна лига на Македонија, Охрид и Пелистер, забележаа очекувани победи. Охрид, кој е прв на табелата, го совлада Пролет со резултат 34-22. Битолски Пелистер славеше на гостувањето во автокоманда против Металург 2 со резултат 35-24.
Во третиот меч од ова 17-то предпостено коло во праволигашката конкуренција, Борец со Прилеп играа со резултат 41-39. Денеска се игра над преварот меѓу Работнички и Радовиш, а колото ќе биде комплетирано во понеделник со средбата меѓу Вардар јуниор и Еврофарм Работник. На врвот на табелата со по 40 поени се Охрид и Прилеп, а потоа следуваат Еврофарм Работник со 34, Борец со 29, Прилеп со 23 поени, Радовиш и Пролет со 22, Металург 2 со 18, Вардар јуниор со 14 и Работнички со 0 поени. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте централното издание на дневникот. Веднаш после завршувањето на дневников, погледнете ја втората епизода од шоуто Охрид Суперстар. Имајте пријатно попладне со програмата на ОДВА телевизија.